Во пресрет на Денот на жената, цвеќарите веќе ги изложија најубавите цвеќиња кои граѓаните на големо ги купуваат. Ружите во центарот на вниманието, но овој период од годината барани се и цикламите. Како што велат продавачите на цвеќиња, сѐ уште е рано, па сега најчесто се купуваат цвеќињата во саксии. За 8 март се прават и аранжмани, па продавниците веќе се подготвени за порачки. Цените стандардни, велат продавачите, а продажбата е во тек. Па највише се троши цикламата, ружичките, женската среќа и кампулата, тие се движат. Значи, па цените се стандардни од 200 до 150 денара. Прашуваат луѓето, некои купуваат, некои не, сега уште немаат пари, некои и така. Најскапото цвеќе ми е драсната, она е 500 денара, ама имаме и попусти на неа. Најевтиното е 100 денара. Кактусите, опкониките. Граѓаните велат цвеќе за 8 март е традиција која се почитува. Повозрасните анкетирани граѓани децидни дека сѐ уште купуваат цвеќе за почит за Денот за жената. Јас синеќа на купи. Купи си циклама. Кој ден беше, за Прочка? Купи си циклама. И роден ден да славиме. Овај месец. Многу па. Купуваме обавезно, тоа е едно поштовање према жените, убав празник, нема проблем. Тоа. Купуваат луѓето што треба да купат, младите, но си купуваат, ние на кого да купиме? Да, треба обавезно, ради поштување. Па тоа е по избор на женското, што ќе порача. Освен цвеќе се купуваат и други подароци, со што на соодветен начин се одбележува Денот на жената и се оддава значителна почит.